Нека ќе сакав да не сум бе погледнеа. Погледот шета и запира и мисли дека се наоѓа во слободен и неутрален простор. Но што да се прави со собствениот поглед? Гледањето кон небото ме чини носталгичен, а фиксирањето на земјата ме растажува. Да жалиш за нешто и во истиот миг да сватиш дека го немаш, подеднакво потиштува. Тогаш треба добро да застанеш на своја висина, кој да е нивото каде што ногата е привремено поставена. Ете, зашто кога чекорев тука, каде што во мигов чекорам и каде што сега стојам, мојот поглед требаше порано или подоцна да се сретне со се она кое што чекори или стои на иста висина со мене. А според растојанието и законите на перспективата, секој човек и секое животно е привремено и на иста висина со мене. Може би единствената разлика или единствената неправда, ако предпочитате, е она која прави едниот помалку да се плаши од возможниот удар на другиот. Или единствената правда или единствената сличност, ако предпочитате, е